Ајде, пак заедно со Митре. И денес ќе зборуваме за driving skill. Али како вели driving skill во македонски? Автошкола. Автошкола. Alright, се. Кажи ми, овчар од Македонија дојде овде во Австралија, живее во Варавон, во Вулунгонг. И му текна, сака да види driving skill. Како беше тоа? Еми тоа, тогај, значи, имав карта воза и сега имав мерак да положам, значи, за driving school. 70 година беше и одов во Волонгон и она беше superior driver, таа беше австралијанка жена, се викаше Пет, ми се чини, и ја питав неа, волам дали може јас да дојдам тука за да учам на driving school. Таа рече може. И седне почнав да одам кај неа, тамука ме учеа тамука како треба, што треба, на пример, сите оние, значи, за карошот, значи, да, оние Законо и тоа. Ја, ја. И тоа, значи, оние знаци, едно, друго, тоа, да, како треба да учиш човекот. И од тоа, таму може бев, значи, околу два месеци, така учев со ним, се дојдов до полагање и положив за driving school. Се, ко го зеде лајсенсо, ти го зеде прв пат или не? Што беше историјата тоа? А, тоа беа, може три-четири пати. Је? Ја. Оти тие, значи, тешко даваа, значи, на нов австралијанец, знаеш. Оти појќе тие и сака и не сака, значи, појќе сака тие да бидеш австралијанец, ама ние сме македонци, значи, ние сме, значи, вок што на овие. Ја, се, малце имаше кој она discrimination, racism, што велат овде денес. Ја, и така, значи, положив таму када driving school. И седне работав кај оваа Пет, што е, значи, две години кај неа работав. И седне имаше двајца што работаја како GP во Волонгон и питам, молам, дали може, молам, да имам бизнис самиот, молам. Е, вели, може, како да не, вели. И зедоме, наполнаме форми, седне тие го сендоваа во Сиднеј. И оттаму ка ми дојде книжe, значи, на кој бизнис јас се го имам, значи, го имам, значи, Канино автошкола, driving school. Еве, како си имам еден, Ја. Ко Ај, тоа беше ко се пули ко ad, реклама, имаше реклама на некај, ово ad. Тоа беше во пајбата ли тоа? Е, имаме. Ја. Е, тоа имав и во она, на телефон бук што е. Еве ме слика со цраната, свелам. Ја. Okay. Very good. Сега. Еве ја бизнес најм што велиш. И еве ти го лајсенсот од И ова долу е ко може и ко заврши лајсенсот, не? Ја, ја, ја. Океј. Сега кажи ми за лајсенсот, како беше? И работав, значи, таму кај тоа Пет, што е, значи, две години. И оттаму сетне си зедов, значи, бизнисот мој, значи, на Канино автошкола. Ја. И си работав таму околу 30 години на мојот бизнис. И се не заврши. Кога ќе дојдов, значи, на пензија. Океј. А 30 години, значи, си работав, значи, и во Стилворк работав, а и си работав, значи, после, кога ќе завршав во Стилворк, сетне си одев, значи, на driving school. Okay, very good, Митре. Е, и така, значи, и многу народ, значи, помина преку моите раце, што учев јас во тоа време. Yes. Ја околу, може, 1000, може и 500 души има поминато преку моите раце за 30 години. Very good. Ја сите, значи, и положав јас со driving school. И беа сите, значи, happy, значи, никој немаше, значи, некои проблеми да дојдат, значи, до акциденти, значи, до некои работи што не се потребни. Значи, сите беа, значи, good practice имае, значи, Yeah. Значи, немае некои проблеми, значи, никако. Оти имаше некои што и земаа лајсенсите со пари, не знае да возат карој, лајсенс има, а не знае да вози, и тие имаа многу проблеми, многу луѓе се истепаа во тие времина. Е, денес е different, денес е се на компјутер. Може тогаш ко луѓето земаа лајсенс, како праја? Што треба да прави да земе лајсенс? Треба да учиш, за да добиеш лајсенс, значи, ако сакаш да добиеш, значи, да си го сајваваш животот твој. Значи, за парите ти ги даеш парите, ама ќе се тепаш. Не знаеш да возиш, значи, немаш пракса никако. Не ти вози тебе лајсенсот, ти вози, значи, праксата денес. Значи, оти чим немаш пракса, значи, ти не знаеш ништо. Yeah. Така, значи, овие сите што поминаа, значи, према со мене, значи, тие беа, значи, 100%, значи, пракса имаа, значи, знаја. Како знаат да возат, значи, како оригинал драйвер. Yeah. Ја, значи, проблеми никој немаше, нема ниту еден акцидент, значи, во тоа време, дури ги учев јас луѓето. И кој ќе ме наеше, и секој се благодареше, значи, ти вели, значи, good не учеше, сите работи, значи, сме многу happy. Ја. И затоа, и сетне ко заврши тоа, сетне ојдов под пензија. Yeah. Ја. И тоа беше сетне, значи, 30 години, значи, не е малце, значи, доста време. Оти работа, две работи, и во Стилворк работа, и на driving school. Од тоа време, значи, две работи работав. Ја. После работното време си одев на driving school, кој ќе заврши, значи, шифтата, значи, си одев на другото место. Okay, very good, Митре. Ја. И тоа е.